Денес во општина Карпинци продолжуваат градежните активности со кои патниот правец Радање-Оџалија, кој во минатото бил изоставен, во денешницата ќе добие нов лик. Се работи за делница која е во должина од 350 метри, а е многу значајна за граѓаните. Продолжуваат градежните активности. Денеска сме на локалниот патен правец село Радање, село Оџалија. Се работи на доизградба на дел од овој локален патен правец кој што во минатото бил изоставен, односно воопшто не изграден. Така да од денеска започнуваат овие градежни активности, се работи за делница од 350 метри должни, кој што е навистина значаен за овој дел на територијата на општина Карпинци. Посочуваат дека овој проект е долгогодишно барање кое е важно за жителите во овој регион, затоа што сега ќе им се олесни начинот на пристап и извршувањето на обврските. Се надеваат дека за неколку дена ќе биде целосно завршен и ќе се постави нова асфалтна површина. Поврзувањето помеѓу селата Радање и селото Оџалија е навистина важно поради потребите на жителите кои што ги имаат на дневна основа, така да сметавме дека овој проект е навистина од суштинско значење за овие жители, но и е долгогодишно барање за жителите практично од овој регион, така да продолжуваме со активностите, наскоро за неколку дена од сега ќе биде и целосно завршен со нова асфалтна површина. Имено работевме во изминативе недела две на локална улица или локален патен правец во селото Горни Балман. Работевме на пристапен пат и асфалтирање на дворната површина во селото Парналија, исто во Плочковичкиот дел. И ова е трет проект кој што во серија се случува овдека во општина Карпинци. Вкупната вредност или сума која што сите овие три проекти ја имаат, односно изнесува, е 4 милиони и 800 илјади денари, целосно финансии обезбедени од страна на буџетот на општина Карпинци. Паунов посочува дека во изминатата недела се работело на локалниот пат на село Горни Балван, на пристапниот пат и асфалтирање на дворна површина во село Парналија во Плочковичкиот дел и овој е трет проект кој во серија се случува во општина Карпинци. Вкупната сума која изнесува за реализација на сите овие проекти е 4 милиони 800 илјади денари, финансиски обезбедени од буџетот на општина Штип.